Надминувањето на политичката криза ќе даде поголема шанса на домашната економија. Предизвикот е сериозен, смета домашни бизнисмени, но и странски представници во земјава. Економијата расте веќе неколку години поред, но за поголем развој неопходна е стабилност. Македонските бизнисмени, но и странските представници во земјава се согласни дека се додека политичката криза не се реши, компаниите нема да се осмелат да планираат покрупни инвестиции. Според нив, македонската економија е мала, па затоа нема да може да ги издржи политичките препреки уште долг период. Ние гледаме на предстојните избори како начин за надминување на кризата. Се забележува дека и странските инвеститори чекаат да видат што ќе се случи. Остана уште два месеци до изборите. Секој ден е важен за решавање на одредени поединечни прашања. Ако се решат овие проблеми, тоа ќе биде чекор напред кон надминување на политичката криза. Растот на индустријата во првите два месеца од годинава охрабрува дека и вкупната економија ќе остане во позитива. Потребите на фирмите за свежи пари ќе продолжат да бидат финансирани од банките по ниски каматни стапки. Европската централна банка објави дека кредитниот раст почнува да се обновува и во европската и во еврозоната, и тие се среќни што таму кредитите растат со 1%, а во Република Македонија тој раст изнесува во последните 3-4 години од 7 до 9%. Перспективите на македонската економија се солидни, велат бизнисмените. На краток рок клучна е регионалната соработка, но за да се оствари поголем економски раст на долг рок, земјава треба повеќе да вложува во образованието, а фирмите во иновации и технолошки развој. За долгорочни стратегии мора да говориме за падање на светските стандарди, инаку во спротивно ќе се најдеме повторно изолирани, наместо на пазарот 2 милиона, на пазарот 12 на 15 на милиона, кој е повторно ништо во споредба со глобалните текови што со кои се соочуваме. Значи, ценам дека Македонија нема толку лоша перспектива и со својот раст кој изминативе десетина години се наоѓа над нулата, успева да го задржи бар позитивниот тренд на економски раст. Но тоа ништо не значи дека ни гарантира дека ќе продолжиме така. Македонската економија ја заврши минатата година со раст од 3,7%. Буџетските проекции се дека зголемувањето годинава треба да биде нешто поголемо до 4%. Сепак бизнисмените се согласни дека се ќе зависи од разрешувањето на политичката криза.